Почитувани, добро вечер. Предпоставувам дека веќе сте информирани, видовте во информативните емисии, во вестите, дека денеска напладне во Македонското собрание беше ратификуван договорот помеѓу Република Македонија и Република Грција околу 27 години, кој го решава договорот кој го решава 27 годишниот спор меѓу двете земји околу разликите за името на нашата држава. Реков, со 69 гласа договорот е ратификуван и собранието извести дека веќе го пратиле кај претседателот на државата Ѓорѓе Иванов го пратиле на подпис указот да го подпише. Исто така има последна информација дека Македонија и официјално ја известила Република Грција дека договорот е ратификуван во Македонското собрание. Претходно генералниот секретар на НАТО Јан Столтенберг порача дека Евроатлантскиот совет дал препорака на дневен ред на самитот на НАТО на 11 и 12 наредниот месец во Брисел, на дневен ред да биде и покана за прием на Македонија во полноправно членство во НАТО. Но, како што и во Грција и во Македонија, како што има луѓе кои што сметаат дека договорот е добар и треба конечно тој 2,5 децениски спор да биде затворен, има и противници, секој си има право на свој став. Имаше протести и во Грција, во Македонија има исто така протести. Знаеме во неделата кога се потпишуваше во грчкиот дел на Преспа во малото место Псарадес, полицијата се судри со протестанти кои што сакаа да дојдат до местото каде што беа премиерите на двете земји, представници на Европската унија Хан и Могерини и многу други гости да протестираат. Полицијата за да ја растера таа толпа во Псарадес, грчката полиција употреби солзевец. Истото се случи и кај нас вечерта во Скопје пред парламентот, кога имаше употреба на хемиски средства. Тоа предизвика многу реакции, најразлични, и јас на почетокот само ќе кажам добро вечер за мојот вечерашен гостин во овој брифинг, министр Спасов, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Еве, јас веќе најавив дека вие вчера бевте во Брисел, затоа ќе зборуваме малку подоцна која беше целта на таа работна посета на Брисел, но се узбурка многу македонската јавност, особено социјалните мрежи. Имаше многу реакции околу употребата на хемиски средства и на шок бомби, мислам така беа информациите, од страна на специјалците пред македонскиот парламент вечерта. И реакциите беа дека полицијата ја ги пречекорила своите овластувања, но вие веднаш утредента Министерството за внатрешни работи излезе со информација дека се е согласно постапките, дека не е пречекорено. Хелсиншкиот комитет исто ја осуди агресивноста на дел од протестантите, тие кои што сакаат да ја срушат металната ограда и да влезат во собранието, но и повика внатрешната контрола на МВР да преиспита дали не се пречекорени овластувањето, односно дали била употребена прекумерна сила. Еве јас сега на почетокот предлагам уште еднаш, граѓаните ги гледаат тие снимки и на социјалните мрежи и на телевизиите. Предлагам да погледнеме едно збирно видео. Тоа е видеото едното е од Министерството за внатрешни работи кој го лифируваше утредента,
Дел се клипови од граѓани и од, чинам беше од Радио Слободна Европа, од стримингот. Па ќе ја замолам тука режијата на почеток да ги погледнеме снимките, па после да разговараме околу тоа дали полицијата ги пречекорила или не своите овластувања и употребила прекумерна сила врз граѓаните.
Да, еве ги погледнавме уште еднаш дел од снимките од она што се случуваше на тој протест, за кој потоа имаше многу реакции. Министре, јас да бидам искрен, вечерта малку се вознемирив дека, не знам, некако ми беше, што би рекле, премногу тоа, но вие веројатно ги прегледавте сите снимки, одговорните што се за тоа ви објаснија што е преземено, како е преземено и вие и премиерот вчера излеговте со изјава дека не е употребена прекумерна сила, дека е се во рамките на правилата на службите или на законот, како, не знам тоа, и дека институциите ќе ги штитите без разлика на се. Па видете, тоа е улога на полицијата во една држава, тоа е улога и на македонската полиција. Да се штити уставниот поредок, безбедноста, животот и здравјето на граѓаните и виталните институции во државата. Ние имавме неколку во изминативе години вакви ситуации и случаи. Да. Последниот 27 април во кој што е нападнат законодавниот дом, во кој што бев учесник, односно жртва. Тогаш беше министер друг. Беше друг министер, меѓутоа бев и јас како дел од пратеничката група жртва на тие напади и тогаш Македонија покажа дека навистина нема институции кои што ќе се грижат за безбедноста или до крај ја урна довербата во македонската полиција. Таков луксус Македонија не сме и не може да го дозволи уште еднаш. Република Македонија е определена на патот кон своите европски и НАТО интеграции и тие принципи на однесување мора да бидат и во Република Македонија. Јас неколку пати истакнувам и сега. Да. Право на протест има секој граѓанин во Република Македонија. Во едно демократско општество тоа е... И тука немаме никаква дилема. Да. Без разлика кој е организатор на тие протести и од која причина се тие предизвикани. Меѓутоа, во ниту еден момент не можам да поддржам дека може да има вандализми, посебно напад на полицијата или на институциите во Република Македонија. Тоа не сме во ниту еден момент да биде дозволено. Да, извештаите и на новинарите од таму беа дека полицијата е цел на напад со камења, со шипки, со... Ако ги погледаме внимателно овие снимки кои што вечерва се покажани кај граѓаните, може да се види дека полицијата беше нападната со бекатон плочки, со камења, со метални шипки, со флаши полни со вода, со разни дрвени предмети и така натаму. И тој напад траеше 1 час. Тој не е напад кој што бил краткотраен. Тоа е првиот факт. Вториот факт, рушење на оградата пред собранието на Република Македонија, на безбедносната ограда која што е поставена со цел да се спречи влегување во собранието на Република Македонија, од страна на една група која што беше составен дел на демонстрантите, апсолутно, од таа група, тоа значи директно еден обид да се влезе повторно во собранието. Тоа беше тргање на оградата и трнување према полицијата за да може да се пробие кордонот да се влезе во собранието. Собранието е витален објект. Тоа е државноста, највисокиот законодавен дом и мислам дека полицијата сосем оправдано реагираше во тие моменти. Јас денеска истакнав и уште еднаш ќе повторам пред целата македонска јавност. Да. Ова што беше направено како поучебник, така како што треба да се постапува. Врз основа на сите, од страна на полицијата, врз основа на сите правила, норми, стандардни оперативни процедури. Знаете, тие што организираат протести, иако не ги пријавуваат официјално, а ги гледаме дека се дел од организацијата Јанко Бачев, не знам, Солза Грчева, Палески и некои други, треба да знае дека мора да обезбедат според закон и редари кои што ќе се грижат за
воспоставување на ред на тие протести. Не треба да пријават, како рековте, Законот дозволува ако се повеќе од 20 да мора да биде демонстранти, пријавено. не мора да го пријават протестот. Аха. Меѓутоа, Да се грижат за тие редот. се должни да обезбедат редари кои што ги се грижат за редот. И ако протестот е мирен, ако луѓето на демократски начин изразуваат револт од носење на било каква одлука, Така е. и при тоа не ја напаѓаат полицијата, нема никаков проблем. Па вие знаете дека во недела имавме протестен марш во Битола кој што го организира Да, опозицијата. помина безпрекорно. Зошто без... таму во Битола не реагираше полицијата? Еве логично прашање да поставиме на сите. Зошто во понеделникот вечерта кога имаше протести не реагира полицијата? Само ако одговориме на овие прашања, ќе имаме одговор зошто реагираше полицијата во недела. Во понеделникот кога... можеби заради тоа што во неделата ги дисциплинирате. Не, ние никого не дисциплинираме. Ние ќе Не постапуваме вежбавте строгост. и во недела постапувавме и ќе постапуваме во секој момент Да. кој ќе се удри по државата. Удар врз полицаец е удар врз Република Македонија. Удар врз институцијата е удар врз Република Македонија. Ние сме демократска држава, точно е, дека треба да се почитува правото Но тоа не на значи секој, анархија да се меѓутоа прави. треба да се почитува и државното право. Да. Тоа значи дека постојат норми, устав постои, закон и така натаму и никако во ниту еден момент не смееме да се дозволиме да имаме анархија. Така да, овде полицијата постапи врз основа на сите правила и прописи, беа издадени наредби за постапување од непосредно предпоставените кои што командуваа таа вечер пред Собрание на Република Македонија и тука имаме навистина строго почитување на законските норми. Јас ќе прочитам една норма од законот која што вели како се употребуваат средствата за присилба, тоа е членот 91. При воспоставување на нарушен јавен ред и мир во поголем обем, полицијскиот службеник е овластен да упати наредба на група лица да се разотидат. Таква наредба е упатена и тоа се гледа и на снимките. Ако групата не се разотиде, дозволена е употреба на следниве средства за присилба. Физичка сила, полициска палка, хемиски средства, млазови вода и службени кучиња. Тоа е нормата која што е основа за постапување на полициските службеници. И тука сме недвојбени дека се постапува врз основа на закон. Па тука се најмногу забелешките дека се употребени хемиски средства, солзавеци. Ама тоа е, видете, тоа е проценка која што ја прават непосредно предпоставените. Имало жени таму. Знаете, проценката при носење на вакви одлуки Да. не се носи, како што денеска ме праша, дали е тоа во сред град. Нема врска дали е во сред град или е во сред село. Да. Дали е организатор власта или е организатор опозицијата. Да. Дали таму имаме мажи или имаме жени. Дали имаме возрастни или имаме млади луѓе. Проценката се носи врз основа на нарушување на јавниот ред и мир. Овде, на насилен начин беше тргнат заштитната ограда, беше пробано да се влезе насилно во зградата на собранието. Имавме група на лица кои што беа со фантомки на главите, ако е мирен протестот и ако ја излегувам мирно да протестирам, да го искажам својот став јавно, тоа нема потреба да се кријам и пред македонската јавност и пред медиумите, туку тоа можам да го кажам слободно. И никој, верувате дека нема да забележи на таква реакција. Меѓутоа, овде очигледно е дека станува збор за некаква организација. И затоа опатувам апел до сите граѓани дека треба да се почитува нивното право и ние тоа го правиме и го почитуваме правото на протест, меѓутоа на мирен и демократски начин, без вандализми и без напад на полицијата. Во ниту еден момент нема да дозволам некој да ги напаѓа македонските полицајци и да бидат жртви и при тоа да не реагираат. Ниту ќе дозволам да се нападне било која институција. Полицијата мора да го одржува јавниот ред и мир и да обезбедува безбедност на граѓаните. Добро, резултатот од тој инцидент меѓу полицијата и демонстрантите беше и повредени полицајци, дел од... Самиот факт дека имаме 10 повредени полицајци. Потешко повредени беа? Еден имаме потешко повреден со напукнување на подколеницата. Другите 9 со полесни повреди, меѓутоа исто така повреди, кои што беа санирани вечерта на една од клиниките.
И имавме јавено во медицинските установи 7 граѓани, од кои што само 2 имале од протестантите. Од протестантите. Самиот тој факт говори дека полицијата реагирала можеби и не баш на време, толерирајќи дека треба да се смира демонстратите, да упатуваат предупредување и така натаму и така натаму. Тоа е показател дека толеранција имало, меѓутоа дека таа толеранција во ниту еден момент нема да биде злоупотребена и нема да може да се злоупотреби. Добро, вечерта после тоа уследи приведување на еден Да, точно, дел. приведовме 26 лица, Да. кои што беа на протестот, од кои што се идентификувани во масата 12 лица. Материјалите се предадени во јавното обвинителство за тие 12 лица. Денеска колегите работеа цел ден на идентификација на други лица од снимките од камерите кои што постојат. Ги обработуваме тие материјали и сите тие што ќе бидат идентификувани и за нив ќе се водат соодветни постапки, најверојатно ќе бидат приведени и ќе бидат предадени на јавниот обвинител. Вие го гледате и лидерот на партијата Единствена Македонија, кој што беше дел од организацијата, како со знаме на туѓа држава се качува на возило оклопно на Министерството за внатрешни работи. Да. Тоа е директно спречување на вршење во служба на службено лице. Па зошто не ја го приведовте или он имаше попуст бидејќи беше бидејќи бивши работен од Министерството? И за него е поднесена постапката и се чека реакција на обвинителот. Значи, нема тука дали бил член на... Затоа што има приведени и малолетници вечерта, секој еден кој што Бачев не. Секој еден кој што направил вандализми е приведен и ќе биде приведен, кој што ќе биде без разлика идентификуван, без разлика кој е. Нас не ни интересира ни каква политичка партија, ни дали е член на навијачка група, дали е возрастен, дали не е возрастен, единствено ни интересира дали направил нешто или не направил нешто. Тука е клучната работа. И мислам дека сите луѓе кои што учествуваат на протестите треба тоа да го знаат. Дека сами мора да водат сметка дали имаат одредени групи на луѓе кои што може да предизвикуваат инциденти и зашто тие инциденти ќе бидат искористени. Упатувам порака и до тие лица кои што сака да се пресметуваат со полицијата, дека навистина треба да размислат со собствена глава и да не бидат злоупотребени. Вие се сеќавате на настаните од 27 април. Да. Веднаш по завршувањето на настаните, голем број од политичарите од тогашната власт излегоа и ги осудија напаѓачите, ги осудија и настаните. Се оградија. Знаете, добро е некои од политичарите да ве мотивираат во одреден момент да се почувствувате многу силни. Меѓутоа, кога ќе направите кривично дело, кога ќе направите престап, кога ќе учествувате во напад на полиција, напад на виделна институција, на крајот вие мора да одговарате за тоа. Мора да носите одговорност и тогаш сите од вас се оградуваат. Тоа е апел до секој еден кој што учествува на протести, добро да размисли за сите постапки кои што ќе ги има во смисла на напад. Во смисла на протести мирни. Да. Може во секој еден момент да протестира на начин на кој што тој смета дека треба да го искаже својот револт и тоа е уставно загарантирано право што ние го почитуваме. Овој брифинг така го концепиравме да можат и граѓаните на социјалните мрежи да ве прашуваат вас. Тука во студио еден се Елена Джугуманова и Владко Чаловски. Владко е на социјалните мрежи, Джугуманова е на најновите вести и имаме и репортер на терен. Дали вечера има протести? Повелете. Да, колегата Антонио Крстевски е во моментот на терен. Колегите од режијата ни јавуваат дека е подготвен да се јави во живо во овој уреднички брифинг, ова отворено студио и да ни информира каква е сликата во моментот пред собранието. Антонио, доколку се слушаме, повели со деталите. Добро вечер, Елена, од пред собранието. Како што беше најавено пред законодавниот дом, вечерва во тек е протест против ратификацијата на договорот кој што го постигна Република Македонија и Република Грција за прашањето за името. Но, иако на социјалните мрежи се повикуваат сите кои што
не се согласуваат со договорот и најавите дека овој протест ќе биде масовен, сепак на протестот пред собранието, посетеноста е многу помала споредено со минатите денови. Граѓаните кои се тука веќе неколку дена поточно од потпишувањето на договорот се противат на одлуката за промена на уставното име на државата. На протестот претежно може да се видат по-возрастни лица, односно пензионери, додека младите кои минатите денови беа тука пред собранието исто така протестираат заедно со нив. Сега не се тука. Демонстрантите го веат државното знаме на Република Македонија, но и 16 кракото знаме од Куклеш. Протестот досега е мирен, но сепак зградата на законодавниот дом е под силно полициско обезбедување. Демонстрантите најавуваат дека помасовен протест ќе има на 23 јуни во сабота. И вечерва, како и минатите денови, нема членови на раководството на најголемата опозицијска партија ВМРО-ДПМН, која што иако не го поддржува договорот, во исто време не го поддржува ниту протестот тука со членови на раководството да излезат заедно со луѓето кои што протестираат. Вчера демонстрантите протестира и пред седиштето на ВМРО-ДПМН. Дел од нив како представници на сите луѓе кои што протестираат се сретна и со председателот на партијата Христијан Мицковски. Тој им кажа дека ги поддржуваат нивните напори да се протестира, но дека нема да излезат со нив заедно на улица, туку битката ќе ја водат исклучиво во собранието. Во овој момент дел од демонстрантите се обраќаат пред присутните, така че ја на импровизирана бина од која говорат дека нема да се откажат од намерата да се поништи договорот кој што го постигна Република Македонија и Република Грција. Како што претходно напоменав, во овој момент има многу помалку демонстранти споредено со минатите неколку денови, а по-масовен протест, како што велат, е најавен за во сабота на 23 јуни. Остануваме на терен, нашата екипа, повеќе детали ќе имаме во следното информативно. Антонио, доколку се слушаме? Антонио? Да, повели. Дали некој од другите политичари или професори кои што не го поддржуваат договорот со помеѓу Македонија и Грција се таму? Еве во емисијата го спомнавме господинот Јанко Бачев. На Facebook веќе се знаат професорите, односно оние политичари кои што не го поддржуваат договорот. Ватко, тоа што можам јас да го видам, ниту еден политичар во државава во моментот не е присутен тука меѓу луѓето кои што изразуваат својот револ против договорот за името. Како што претходно напоменав, никој од раководството на ВМРО-ДПМН не е присутен тука, ниту Јанко Бачев, председателот на партијата Единствена Македонија, кој што беше дел од протест, од првите протести, кој што воедно се качи на едно полициско возило со знаме на тука држава. Меѓутоа, тоа што можам да го видам тука во овој момент, ниту Јанко Бачев, ниту било кој друг политичар кој што не се согласува со овој договор, ниту пак професор, во моментот не е присутен тука меѓу демонстрантите. Елена? Тоа би било се за сега, Антонио, ќе го слушнаме понатаму и со повеќе детали во вестите во 22 часот. Да, секако ќе продолжите вие со разговорот, еве. Ако има прашања од Так. Додека сме токму на оваа тема, иако повеќето од прашањата се надвор од оваа тема, меѓутоа еве известен Драган Стојчевски прашува, прашањето е упатено кон министерот, секако вели пошто се разликуваат протестите на шарената револуција и овие, за сега полицијата да реагира со созавец. Има голема разлика помеѓу протестите што беа за шарената револуција и овие што се сега. Заради тоа што тогаш во ниту еден момент не е срушена ограда заштитна, ниту е пробано да се влезе во било која од институциите. Имаше инвентивен начин на кој што тие го изразуваат својот револт.
преку фрлање на боја на институциите. Меѓутоа, во ниту еден момент не беше нападнат било кој полицаец. Имаше неколку случаи. Тоа беше нападот кога беше на канцеларијата на Иванов. Да. И тогаш реагираше полицијата и тогаш беа употребени средства за присила и тогаш имаше приведени и судени за таа работа. Вие се сеќавате дека и лидерот на Левица беше приведен и водена постапка пред органите на прогонот. Имавме можеби и уште еден таков случај во кој што имаше обид за нарушување на јавниот ред и мир, во кој што реагирала полицијата и во тие моменти. Меѓутоа, сериозна разлика имате да имате луѓе со фантомки на главите, организирани, со подготвени молотови коктели, со камења во ранци, да ја отстранат заштитната ограда, да пробаат да влезат во законодавниот дом и при тоа да удираат на македонските полицајци. Тука е разликата и секој еден, уште еднаш напоменувам, кој што ќе се обиде да удри врз полицаец или врз државна институција витална за Република Македонија, полицијата мора да реагира и да обезбеди стабилност, ред и мир во држава. Така, Кабранов, само при крајот негде на емисијата ќе ми дозволите да ги поставам и останатите прашања кои што не се поврзани со договор. Не се поврзани сите со протестите, така. Не се поврзани со темата, но се за министерот упатени, така? Добро. Министра, интимно, вие верувате ли дека за овие протести вакви агресивни како што беа, стојат комити? Или нешто подруго е? Комитите ги користат како средство во овие протести. И ги користат до оној момент додека да бидат приведени во полиција или да се води било каква постапка против нив. Тие што ги организирале, полицијата има одредени индици за организацијата. Верувајте, после тоа не се јавуваат да прашуваат каде се тие луѓе и зошто се во полиција. Ово кажувам заради нив, заради родителите на тие деца, кои што дозволуваат да бидат злоупотребени во една ваква битка. Впрочем, и навивачките групи генерално сакаат да покажат сила пред полицијата, дали е тоа на стадион, дали е во спортска сала, или е тоа пред законодавниот дом. Лошо е што ова се злоупотребува во рамките на вакви протести. Еве ги најавуваат и протестите за во сабота, дека ќе има малку помасовни протести и така натаму, и тоа е во ред да се организираат ако мислат дека треба да се организираат. И тука добивме солидни информации дека повторно сакат да се злоупотреби одредена група на луѓе, да предизвикаат повторно немири со употреба на одредени средства. Една група, не многу голема, која што раководи со организацијата, кои што имаат состаноци деновиве и се договарат на таа тема. Јас и од оваа емисија апелирам да се откажат од тој начин на да протестираат, но да биде мирно. Да си протестираат, да си искажат собствен револт, меѓутоа да бидат мирни, да се откажат од вакви црни сценарија, заради тоа што државата нема да дозволи да биде вовлечена во вакви црни сценарија. Значи, без разлика кој е, дали се тоа лидери на политички партии, дали се тоа представници на некакви невладини организации, патриотски здруженија, представници на некакви кабинети во државата и така натаму, сето тоа треба да биде во рамките на демократијата и демократското однесување. Да. Со ова најавувате дека ако евентуално има пак такви агресивни напади врз полицијата и обид за влегување во собранието, дека повторно ќе употребите хемиски средства? Не, најавувам дека полицијата ќе ги штити граѓаните, со сите дозволени средства. Штити самата себе и ќе ги штити виталните институции на Република Македонија согласно закон и средства кои што им стојат на располагање. Значи, тоа е клучната работа и тоа е клучната улога на полицијата. Полицијата мора да работи и да ги обезбедува редот, мирот, здравието, животот на граѓаните. Да, инаку обидот, се согласувам јас дека релативизирањето на вакво агресивен напад врз полицијата со употреба на камења, на шипки и на се друго, релативизирање со шарената револуција навистина
не може тука да се Видите, не може споредат едно тука- со друго. не може да има споредба Неблагодарно е да... Да. Ама навистина е така, не може да се споредува едното Апсолутно. со другото. Апсолутно. Тука нема никаква паралела која што може да се влече и по начинот на кој што беа организирани едните и другите протести, идејата која што има едните Да. и другите протестанти, инвентивноста која што имате, ако сакате, во тој момент едноставно единствено заедничко нешто е што дали ќе се едни или други протести. Ако има насилство, државата мора да реагира. Да реагира. Да. Добро. Тоа е околу протестите. Еве чувме вечерва репортерот кажа дека е мирно за сега, дека мала група протестира. Рековме дека е тоа демократско право на секој да се излезе да протестира, да го искаже својот револт и несогласување. Еве за сабота најавуваат нови протести. Вие вчера бевте во работна посета на Брисел, кај комесарот за миграција чинам, и бевте заедно со министрите за внатрешни работи од регионот. Разговаравте за евентуален нов бран на бегалци? Имавме вчера одлична средба во Брисел на покана на комесарот за миграции, внатрешни работи и државјанство, господинот Димитрис Аврамополос. Разговаравме за неколку теми, заедно сите министри од Западен Балкан. Тоа покажа уште еднаш колку Европската Унија дава акцент на државите од нашиот регион и колку тие се заинтересирани навистина да целиот овој регион биде дел од Европската Унија, односно да ги оствариме сите наши стремежи. Морам навистина да ја пренесам позитивната атмосфера, големата поддршка која што се дава во Европската комисија и за Македонија, големите исчекори кои што сме ги направили во делот на реформите и она што треба да го направиме во иднина, и тоа треба да ни биде само како мотив, како потик уште повеќе да работиме. Генерално разговаравме за неколку теми, реков за миграцијата, заради тоа што тоа представува еден од глобалните проблеми и предизвици. Разговаравме за борбата против организираниот криминал и корупцијата, тука вклучувајќи трговија со луѓе, трговија со оружје, трговија со дрога, заради тоа што на крајот од криштата финансиите допринесуваат и за да дојде до тероризам, финансирање на преку вакви нелегални активности. Разговараме за борбата против тероризмот и насилниот екстремизам како дел од глобалната битка против овие појави. Разговаравме околу сајбер тероризмот или сајбер безбедноста, развивање на нови модус операнди во заштита на државите, заради тоа што овој би рекол дел од криминални активности во делот на сајбер тероризмот е нешто што државите допрва се справуваат, се запознаваат со него, откриваат начини како да се справат, градат стратегии, како што и Република Македонија веќе во подготовка на собствена стратегија за борба против сајбер тероризмот, односно за сајбер безбедноста. Ова беа темите на кои што отворено многу искрено разговаравме, околу градењето на заеднички ставови, околу координацијата која што треба да имаме, околу размената на информациите, соработката со Европол, со Интерпол, соработката со државите од регионот на билатерално ниво, иницијатива да формираме и оперативни работни групи за сите овие прашања. Сето тоа ќе допринесе на крајот од криштата секој од нас да ја зголеми безбедноста во сопствената држава, да го зголеми капацитетот и да ја зголеми безбедноста во целиот регион и во Европа. Еврокомесарот одаде признание за се она што сме направиле во целиот изминат период во смисла на подпомагање на сите видови на борба против криминалот во регионот, заради тоа што тоа директно прави импликации на Европската Унија. Добро, мене ме интересира околу бегалците. Кој е заклучокот односно, има ли информации, прогнози, ете во Брисел сте се состанале сите министри за внатрешни работи од регионот, има ли индиции дека е можен нов бегалски бран? Со кој би се значи, соочил општата констатација е дека ние немаме сега сериозни индиции дека може да имаме голем мигрантски бран кој што доаѓа. Меѓутоа,
поентата на разговорите беа ставени на илегалните миграции. Заради тоа што сега имаме мигранти кои што преку криумчарења сака да влегуваат на територијата на државите од регионот и да заминуваат во Европа. Ние доста добро се справуваме како држава, заради тоа што знаете дека на јужната и северната граница имаме прогласено кризна состојба. Имаме заеднички патроли со полициски службеници од други држави, од Австрија, од Србија, од Хрватска, Унгарија, од Чешка, од Словачка, од Полска. И доста добро се справуваме со заштита на границата и идентификација на криумчарење на мигранти. Меѓутоа се отвори нова рута која што оди од Грција преку Албанија, Црна Гора и Босна и Херцеговина, што се заобиколува Македонија. Се заобиколува Македонија, меѓутоа другите држави од регионот имаат сериозен проблем. Ние, имајќи го искуството кога во 2015 година имавме дури 10 до 12.000 мигранти на ден. Да. И имајќи во предвид тежината со која што ние тогаш се соочивме, токму затоа сметаме дека без разлика што оваа рута сега на илегална миграција ја заобиколува Македонија, ние треба да бидеме постојано во комуникација и од взаемна помош со сите држави од регионот. Затоа што заштита од миграцијата не може да направи секоја држава поединечно. Ние нити ќе го решиме прашањето на миграцијата сега, заради тоа што решението на проблемот мора да биде на изворот на тој проблем. Мора да биде на Блискиот Исток, мора да биде во афричките држави, таму од кај што луѓето бегаат. Ние само се справуваме со последиците од миграцијата. Меѓутоа, клучен е договорот помеѓу Турција и Европската унија. Тој договор функционира, јас очекувам дека ќе продолжи понатаму да функционира. Турција е брана на Турција е брана заради тоа што таму се наоѓаат огромна бројка на бегалци. И функционирањето на тој договор е многу важен во овој дел. Сметам дека и државите од регионот, меѓутоа и Европската унија ќе имаат јасна и прецизна политика која што треба сите ние да ја следиме ако сакаме да имаме максимална заштита. Негде прочитав деновиве ваша изјава дека нема да дозволиме бегалски кампови на територија на Република Македонија, ако не се лажам. Да, тоа е изјавата која што ја дадов вчера во Брисел. Но од Брисел. Но нели имаме ние према меѓународната заедница и обврски да имаме за прифатилишта на влезот на, да речеме, од грчка страна и на излезот према Србија. Тоа имаме и меѓународни обврски да ги прифатиме. Ние и врз основа на меѓународните конвенции за постапувањето кон бегалците имаме обврска да секој од бегалците биде прифатен на територијата на Република Македонија. Правна помош да му се даде. Ако побара азил, правото да му се овозможи да биде во постапка за азил во Република Македонија, ако тука сака никој да замине не бара азил, нели? Надворот. Па видите, многу малку, значи околу 60 на луѓе побарале азил до сега. И останале тука? Не. Побарале азил до сега, меѓутоа ретко кој, знаете, целта е да заминат во Европа, ни Западна Европа. Ние имаме два прифатни центри, едниот во Гевгелија, вториот во Табановце, тие се уште оперативни и активни. Ние тие не сме ги затвориле кампови и тоа се транзитни кампови. А вие мислите да нема да градиме кампови внатре во државата, инаку ние имаме обврска Ние имаме два кампа кои што се изградени и тие се функционални на граничните премини. На влез, кај што се регистрираат сите мигранти кои што влегуваат и на излез кои што одат према Србија. И тоа ние на територија на Македонија немаме голема бројка, 30 мигранти кои што се наоѓаат во тие кампови. И Република Македонија покажа дека има капацитет да се справи во тој момент на еден голем бегалски бран, имајќи предвид дека низ Македонија помина околу 1.100.000 бегалци. Тоа за една држава како Македонија која што и по територија, меѓутоа и според бројот на граѓани кои што живеат во Република Македонија е нешто многу големо. Тогаш покажавме дека знаеме да бидеме и хумани, да ги цениме бегалците, знаеме да си ја заштитиме државата и граѓаните на Република Македонија. Добро, поединци покажа и дека знаат да заработат за жал. Да, за жал покажа, видите, во секој однос, во секоја една активност која што се одвива во државата, имате луѓе кои што сакаат да се здобијат на
на таков туѓа бран, на несреќа. туѓа несреќа и така натаму, меѓутоа тоа е нешто што дел се детектирани такви луѓе, дел носат одговорност и така натаму за своите Еве, постапки. ми реагираат дека можеме, Владко, веројатно Да, има... можеме Ајде. да се вклучиме уште еднаш, Ајде. бидејќи интересот, односно, како што гледам, 5 луѓе прашуваат едно исто прашање и нели треба да го одговориме, затоа сме најсеопфатен информатор. Зоран Димовски, Маријан Илиевски, Виса Реджепи, Дејан Трајковски, Елена Митриновска, Страторска. Сите прашуваат дали ќе се потпише и кога договорот за признавање на нашите возачки дозволи во Германија. Да, во еден од коментарите дури има додадено дека ако не се признаат и ние ќе протестираме, вели коментарот. Тоа се наши луѓе кои што заминале Так. во Германија, македонски државјани. Сакам да ја информирам јавност и нив да ги информирам дека ова прашање било отворено изминатите 11 години во однос на водењето на преговори за признавањето на возачките дозволи меѓусебно. Меѓутоа немало можности, немало волја, не знам од кои причини, тие преговори никако не тргнале од Не тргне. мртва точка. Ние после формирањето на владата минатата година на 1 јуни, веднаш покренавме иницијатива и во август месец ги започнавме преговорите со Сојузна Република Германија во однос на признавањето меѓусебно на возачките дозволи. Имавме првична размена на предлог на договор. Се разговараше, ги усогласувавме ставовите, имавме законска пречка, една. Настана промена на законското решение, собранието го донесе тој закон, значи се отстранети сите можни пречки кои што стоја на пат. Договорот е доставен до Германија, врз основа на сите усогласени ставови. Јас очекувам и тоа го соопштувам цело време и на луѓето и преку директна комуникација која што имаме. Ние сега треба да добиеме и повратен одговор за термин кога би можеле да го потпишеме договорот. Знаете, сепак договор е договор кој што треба да биде склучен помеѓу две страни. Република Македонија е подготвена, ги подготви сите законски прописи, се што е потребно за признавање меѓусебно на возачките дозволи. И ја очекувам дека наскоро ќе се добие датум и ќе можеме да го потпишеме тој договор, се со цел да им помогнеме на оние граѓани кои што заминале надвор од Македонија во Германија и кои што таму бараат да имаат поволни услови. Значи, сме расположени, имаме волја тоа да го направиме, направивме голем дел од работите, јас очекувам дека тоа ќе се заврши и во скоро ќе добиеме термин во кој што ќе можеме да го потпишеме договорот. Така, има уште едно прашање од господинот Јасмин Маринков, кој што вели докаде е со последниот оглас за прием на дипломирани криминалисти во МВР и дали ќе има нов оглас наскоро? Тоа е исто Да, ние после многу години, можеби после 25 години, во Министерство за внатрешни работи распишавме оглас за прием на криминалисти. Тоа беше едно од моите ветувања кои што го дадов и пред почетокот на мандатот. Заврши огласот сега пред неколку дена, во тек ќе биде работа на комисијата, селекција, безбедносни проверки и сите други работи кои што се неопходни за да дојдеме до селекција на кандидатите и кога таа селекција ќе се заврши, кога ќе завршат сите постапки, ќе направиме избор за да можат тие луѓе да бидат ангажирани во Министерство за внатрешни работи. Наша идеја е да имаме во континуитет како ќе се пензионираат луѓето, како по природен пат ќе имаме одлив на кадри, да примаме професионални кадри, луѓе кои што учеле да бидат дел од безбедносните структури на Република Македонија. Јас жалам што изминативе години од независна Македонија, посебно во изминатите 11 години, во Министерство за внатрешни работи се примани луѓе со завршени секакви образованија, дури со купени дипломи за кои што бевте и вие сведоци дека детектиравме многу, а на сметка на тоа луѓето кои што вложувале во собственото образование, кои што се надградувале, кои што студирале за да бидат дел од безбедносните служби, немале можност. Еве, оваа можност се отвараме сега со прием на овие 30. Најавувам дека ќе имаме и нови огласи за прием на дипломирани криминалисти и од областа на безбедност.
Министре, ќе ми дозволите да ве навратам на претходното прашање околу возачите, не е конкретно за возачките дозволи за Германија, меѓутоа е нешто што верувам дека особено ќе ги интересира нашите граѓани. И вие лично пред известно време најавивте дека засилените полициски контроли, особено низ улиците на територијата на град Скопје, ќе продолжат и натаму. Постојано сме сведоци на вести кои што медиумите ги споделуваат за тоа колку мина биле запрени, колку мина биле казнети. Еве да сумираме колку мина досега всушност беа казнети, кои се ефектите досега, дали можеби тоа што се влеа страв кај возачите има некаков резултат од аспект да се внимава повеќе на безбедносните мерки, на брзината на управување со возилата. И вториот дел од прашањето нека се однесува на контролите за спречување на дивите трки со мотори кои што се случуваат низ главниот град и на кои што граѓаните особено реагираат од една страна поради безбедноста во сообраќајот, меѓутоа од друга страна и поради целата онаа бучава која што се создава, нели? Многу добро прашање. Ние започнавме со еден плански пристап во делот на сообраќајот, заради тоа што имаше навистина сериозни проблеми. Да. Јас морам да кажам дека кога дојдов на 1 јуни во Министерството, покрај долговите парични средства и така натаму, видовме навистина колку е рушен и системот на Министерството за внатрешни работи. Кога говорам за рушење на систем, говорам да оставите во цела држава во МВР да имате 7 дрегери само за алкотестирање. Или да ви работат само 10 радари за контрола на брзина на возењето. Тоа покажува дека системот бил континуирано рушен и на полицајците не им е овозможена ефективна работа за да можеме да направиме. Сега вложувале во прислушни уреди. Па да, вложувале во прислушни уреди да се справуваат со одредени бизнисмени, со новинари, со политичари, меѓутоа целта е да се справуваме со предизвиците кои што стојат на патот на безбедноста на граѓаните. Ние направивме сериозни заложби да прво набавивме опрема и тоа јавно го објавивме пред граѓаните и започнавме со контроли. Што донесува резултатот? Вие се сеќавате дека првата контрола која направивме, околу 40% од возачите во главниот град во Скопје беа под дејство на алкохол. Да. Сега трендот драстично опаѓа. Ако сме имале во една вечер, да речеме 120, 170 возачи кои што биле под дејство на алкохол, еве минатата недела имаме 14 кои што биле под дејство на алкохол. Тоа покажува дека се видливи резултатите. Исто така, намалувањето на сообраќајните прекршоци е драстично намалено сега. Меѓутоа, таквите контроли и таквиот плански пристап не само во Скопје, тоа е низ цела Република Македонија, допринесува и од друг аспект. Намалени се и тешките кражби, разбойништва, кражбите генерално заради тоа што полицијата е на улици. Граѓаните чувствуваат поголема сигурност и јас затоа апелирам постојано да ја обновиме таа врска помеѓу граѓаните и македонската полиција, да знаеме дека сме партнери, дека само заедно можеме да си помогнеме. Дивите трки беа сериозен проблем. Ние направивме неколку акции и тоа ќе го правиме и во континуитет и понатаму, заради тоа што не може на сметка на сопствено некакво задоволство кое што лично јас не можам да го разберам, какво е тоа задоволство да дивеете по улиците во ноќните часови. И при тоа да бидете опасност за граѓаните, навистина е недозволиво заради тоа што пред се нарушува безбедноста на граѓаните на улиците на главниот град, па дури и во градовите во Република Македонија. Така да во тој дел работиме да имаме нула толеранција. Знаете, сега има можеби и реакција од одредени граѓани. Меѓутоа, јас знам дека бенефитот е поголем. Ако ја гледате денеска пластичарска улица чиста и добра фреквентна, ако граѓаните во Чаир можеа да почувствуваат бенефит како се отворени улиците и како можат полесно да циркулираат во градот, ако тоа го имаме на Партизанска, ако тоа го имаме во Ѓорче Петров и така натаму, и ако тоа го имаме низ градовите низ Република Македонија, очигледно е дека тоа мора да трае во континуитет. Заради тоа што ниедна кампањска акција која што ја правите не може да има ефекти и резултати. Ние паралелно со ова мора да работиме и на јакнењето на свеста на граѓаните, на сообраќајната култура, нешто што мораме да го работиме заедно со образовните институции, со невладиниот сектор и така натаму. Ние практично покренавме многу такви процеси со подпишување на многу меморандуми, на активности кои што ги имаме
со Сдруженијето на новинарите меморандумот за соработка и сакам тука да ги истакнам активностите што ги направивме кон обука и на полицајците и на членовите на Сдруженијето на новинари на Македонија. Сето тоа допринесува да го јакнеме пред се партнерството, да знаеме дека ние сме партнери и заеднички придонесуваме кон безбедноста на државата од една страна, од друга страна да ни јакне и свеста за тоа дека мораме првенствено сами да внимаваме како се однесуваме ако сакаме да некој и нас не почитува кога утре ќе бидеме пешаци. Така да, иако има многу јавувања, повици и така натаму во делот дека имаат казни, негодуваат тие што не ги почитуваат правилата и прописите, меѓутоа тоа е нешто што треба да се почитува и тука немаме дилема, ниту ќе има прочка за било кој. Тој што ги почитува правилата и прописите во државата, нема да има никакви последици. Тој што не ги почитува, тука се репресивните мерки и ќе мора да се делува. Кавранов, овде имаме само уште едно прашање кое што не е прецизирано, меѓутоа од извесен Марко вели дали министерот е запознаен за случајот што македонски граѓанин се држи во Хрватска повеќе од 4 месеци без можност да се врати во својата држава? Не ми е познат таков случај и ако е на територија на Хрватска, веројатно тоа е врз основа на нивни законски прописи. Доколку има реакција преку Министерството за надворешни работи, односно нашата амбасада во Хрватска, тоа треба да се испита, така да во тој дел сега за сега немаме информации. Министре, ги спомнавте новинарите, па се сетив вечерта во неделата беше приведен и еден новинар од еден портал. Што стана со тоа? Да, беше приведен еден новинар, снимател од еден од порталите од Инфомакс. Новинар или снимател? Снимател, новинар, имаше... Добро, се едно е, да. Не е важно е дека е приведен заради тоа што не сакал да се легитимира. И без разлика тоа што има одреден беч или по изјавите слушам дека носел капче на кое што стоело прес и така натаму, меѓутоа на барање на полициски службеник да покажете документет за идентификација, тоа мора да го направите. И тоа е едната причина. Втората причина заради тоа што цело време било упоменуван да се трне во делот кај што се вршат полициските действија, за да не оневозможува вршење на полициските действија, и тоа не се придржувал на тоа укажување и затоа беше приведен да се легитимира. Веднаш по легитимирањето е пуштен без никакви други последици. На тоа апелираме, аз и токму овие заеднички средби кои што ги правиме со Сдруженијето на новинари, точно во тој правец, да знаеме како да се однесуваме и да знаат како да се однесуваат и полицајците, меѓутоа како да се однесуваат и новинарите во такви кризни ситуации, заради тоа што знаете тогаш работите се случуваат со голема брзина, носењето на одлуки се прават на лице место и секој од нас ќе мора да биде максимално одговорен. Еве, јас сега за крај ќе ве прашам, само денеска со амбасадорот, американскиот амбасадор Бейли, отворите еден тренинг центар за специјалци во Ѓорче. Каков е тој тренинг центар? Да, тоа е инструктори кои ќе бидат? Да, тренинг центар за нашите специјални единици. Тоа го направивме заедно во партнерство со владата на Соединетите американски држави и со Европската команда на армијата на САД. Денеска заедно со амбасадорот Джес Бейли и со директорот на Европската команда на армијата на САД го пуштивме во употреба овој објект. Тоа е од исклучителна важност за тактичка подготвеност на специјалните единици на Република Македонија. Тоа е прв таков објект кој што ни овозможува да тие ги јакнат сопствените вештини и капацитети кои што ги имаме. Навистина, овие специјални единици се столб на безбедноста, гордост на државата и ние мораме да вложуваме максимално во опрема и во создавање на услови за јакнење на сопствените капацитети. Имаме добри инструктори кои што работат во единиците, и за тоа е потребна и опрема и тука максимално се вложуваме во целиот овој период, заради тоа што мотото кое што е на работа на Министерството за внатрешни работи, а тоа е опремена полиција, безбедни граѓани, значи токму ова, да имаат каде да тренираат, да имаат опрема, после 11 години единица за специјални задачи да добие комплет униформи,
шестата управа да добие униформи, сега ќе добијат и другите полициски службеници, едноставно да ги насочуваме правилно финансиските средства во Министерството за внатрешни работи, да има развој, правиме реконструкција на објекти, создавање на подобри услови. Сето тоа ја јакне мотивацијата кај македонските полицајци да се зголеми и безбедноста на државата. Добро, полека минутите за овој вечерашен брифинг привршуваат. Јас сега на крај ќе ве прашам, знам дека како ќе ми одговорите, се прислушува ли во оваа држава? Читате ли вие транскрипти од... Во оваа држава се прислушува легално за потребите на Тоа е со безбедноста пим на мерките. државата, значи за заштита на уставниот поредок и на заштита на државата од криминал организиран. Нелегално прислушување нема во Република Македонија. Ние имаме две контроли кои што ги извршија Нема од вас, собрани... од МВР. Од МВР А може нема. да тврдите дека некој друг нема? Апсолутно такви капацитети и такви можности, освен Министерство за внатрешни работи, да имаме прислушување во таков обем. Тоа е неможно и тоа беше и докажано низ процесот кој што се водеше за Пуч, дека токму од Министерство за внатрешни работи е правена таквата злоупотреба. Да. Сегашните реформи кои што ги направивме во делот на следењето на комуникации, сега продолжуваме и за управата за безбедност и контраразузнавање е токму тоа, да направиме реформа ефикасна, која што ќе создаде ефикасна служба, која што ќе создаде систем кој што не може никој да го злоупотребува. Ние имавме две контроли направени од комисиите парламентарни сега, минатата недела едната и неколку дена пред тоа од втората комисија имавме контрола и од страна на претседателот на Врховниот суд на Република Македонија, така да воспоставен е внатрешен систем. Тоа го направи веднаш после моето доаѓање на 1 јуни со посебен офицер за безбедност кој што прави контроли неделни и месечни, извештаи подготвуваме за тоа како функционира системот на следењето на комуникации. Исклучиво врз основа на наредба на надлежниот суд. Добро, значи премиерот Заев секој утро него чекаат транскрипти од прислушувани разговори како што тоа не е можно и нема претходник, потреба. Значи и премиерот Заев и јас и другите министри имаме многу поважни работи отколку да читаме транскрипти за тоа што некој кажал за нас или што треба да правиме за да... Сакате да кажете дека не е толку љубопитен како Груевски претходно? Не, нема потреба да е на таква работа. Ние сме посветени на прашањата кои што значат развој за државата, не на ретроградни процеси како што беа порано, како да издействувате бизнис преку дознавање на одредени разговори, како да му наштетите на политичкиот противник, како да ги уценувате новинарите, како да ја уценувате црквата. Да имате целосна контрола, да. Целосната контрола воопшто не е потребна. Ние треба да создадеме јаки демократски механизми кои што ќе создадат силна држава. Поголема контрола од силна држава нема. Министре, јас ви благодарам за вечерашно учество во овој брифинг, а вам, почитувани гледачи, пријатна вечер. Благодарам.